Елена Пренчова, поетеса, ја имам во нашето студио, а ќе зборуваме за кодирана поезија. Навистина, интересно звучи кога ќе се каже. Инспиративно ми беше и за разговоров и навистина убав настан, каде што покрај она поезија ваша, нели, ќе биде испромовирана и нова книга, нели, со поезија, ќе има и навистина мултимедијален настан кој што ќе опфати многу нешта, за тоа ќе зборуваме во продолжение. Добро ден, дојде Вутринска, да ти благодарам што си овде. Добро утро, добро ви најдов. Верувам добро расположена. Така е. Се е подготвена за утре? Па се надувам. Добро, на последни моменти, нели, секогаш има некои детали кои што треба да се призавршат, но во секој случај, со оглед на тоа дека веќе има убава програма направена на се она што ќе имаат можност сите оние кои што ќе бидат присутни да го проследат, дефинитивно ќе биде вистинско уживање. Од каде би почнал, нели? Би почнал со самото кодирана поезија како таква, што значи сето тоа, затоа што навистина интересно звучи во ова ново дигитално време. Има ли врска со дигитално? Точно, да, многу добро прашање. Има врска со дигиталното и сега сакам само еден краток вовед да дадам во визуелната поезија. Визуелната поезија не е воопшто новина, таа почнува уште кога почнува, нели, сликарството и поезијата. Ясно. И книжевноста. Меѓутоа, нели, како се менуваат цивилизациските текови, така се семенуваат и средствата и символите кои што се користат во визуелната поезија. Еве денеска живееме во компјутерското општество, живееме во време кога компјутер и вештачката интелигенција многу земаат замав, па така јас одлучив да го искористам програмскиот јазик како јазик и симбол и како средство кој што ќе ми помогне да дадам една, да направам една визуелна поезија. Е, сега тука е многу интересно, бидејќи, нели, сега постојат многу апликации кои што генерираат текстови, генерираат уметност, би сакала да појаснам дека не станува збор во овој случај за тоа. Не е на готово. Не е ChatGPT не ја направи. Така, значи не е ова песна создадена од вештачка интелигенција. Туку е песна создадена од срце, значи создадена е од човек. Yes. Сите тие песни кои што се поместени во книгата се веќе напишани и поместени во други мои предходни книги и сега само ги преведовме на компјутерски јазик со тоа да добијат, нели, една визуелна смисла. Е, сега, нели, компјутерскиот јазик е сличен и на човековиот јазик. Јасно. Се користи зборови, основата, нели, е зборовите, лексемите на англискиот јазик, меѓутоа се користат и одредени знаци, најчесто синтаксички знаци, кои што имаат некое својство во самата песна. Така што, за да се направи кодираната поезија, потребно е да се познават и барем основите на програмирањето. И затоа, од тој аспект, јас работев со програмер, со Владимир Петрович од Србија, под негово менторство, за да може да научам како да, ете така, како визуелно да кодирам и како да го применам кодирањето и програмскиот јазик во уметноста. Ово вакво дело, кодирана поезија, трето твое. Всушност е трета моја визуелна поезија. Ага, добро, така, само ако ме збуни, добро. Да, меѓутоа е прва кодирана поезија. Предходно го користев, нели, јазикот на човековиот јазик, македонскиот јазик. Текстот беше на македонски јазик и беше ставено во графички дизайн. Сега ова е работено, конкретно ова кодирана поезија е работена највеќе во програмскиот јазик C# и C++. Е, сега ќе ми појасниш кој како се може да прочита до малку узбунувачки, нели, се треба да познавам ја компјутерски кодови за да можам да ја прочитам. Одлично, да, одлично. Малку узбунувачки. Па тие што знаат да програмираат, за нив оваа поезија ќе има најголема највеќе смисла, нели? Меѓутоа, бидејќи станува збор за визуелна поезија, визуелниот елемент е доминантен, така што пожелно е да се гледа и само како слика, не мора, нели, да да се прочита. Меѓутоа, секако, кога ќе отворите книгата, мислам дека околу 63-та страна еве за помош. Ајде, во книгата ја има оригиналната песна на македонски јазик. И од десната страна ја има ставено и кодираната песна, така што ете може да се консултираат двата извора. Чека само ја сосна да најдам, па ќе презентирам ова за што зборувавме. Ете, тоа е тоа. Да, тоа е тоа. Може ова, и тоа. Ова. Да. Добро. Значи, еве, песната. Колку за појаснување, да, нели? Дека може и ние кои што не разбираме компјутерски кодови да ја разбираме. Ама, мислам дека сите разбираме компјутерски кодови, барем основно, да. Основно, да. Бидејќи вака кога се чита, има смисла. Аха.
Добро, во светот постои нешто слично вакво? Постои, меѓутоа малкумина се занимаваат со тоа. Јас, например, се запознав со кодираната поезија за време на короната, кога се беше онлайн, па имав среќа да присуствувам на една онлайн работилница, што беше организирана од Младинскиот културен центар во Марибор, Словенија. Mm-hmm. А менторката што ни предаваше, Роси, таа е од Австрија, која што има завршено хибридни студии за програмирање и уметност. Mm-hmm. Па, ете, имав можност од таму да се запознам со ваков тип на поезија. И колку е временски потребно да се направи едно вакво дело? Па, колку е тоа комплицирано? Да. Како доаѓа идејата? Прво преку кодови? Да, одлично, браво. Ако го прашате програмирот Владимир, тој ќе ви каже дека може да ја направи за 5 минути, mm-hmm. да кажеме. Меѓутоа, мене ми требаше многу повеќе време, затоа што јас сепак првенствено не сум програмерка и ми беше потребно да навлезам во делот на програмирање. Знаете, кога програмирате директно во јазикот во кој што програмирате, mm-hmm. како во Word, кога се појавуваат некои грешки, ви се подлекува дека е грешка. И јас морав да бидам свесна за тоа, да ја најдам грешката, да ја коригирам. И така што мене ми требаше повеќе време. Но тоа ми се допаѓа, затоа што ми се допаѓаше креативниот процес на доаѓањето до вистинскиот, до конечниот производ. А исто така, имав и процес, креативен процес на повторно креирање на нова песна, бидејќи ја преведував во тој програмски јазик. А сите знаеме, нели, дека преводот е авторско дело, што значи кога преведуваме, како да испишуваме ново дело. Така што за мене, како експеримент, ова навистина е интересно и не би сакала да застанам овде. Интересно и звучи вака кога слушам, така да верувам и на гледачите. Интересно, што е ново, интересно. Така, а исто и ми се допаѓа ова можност, нели, да го консултираме да го користиме компјутерот како алатка, а не како замена за човекот кој што креира одредена уметност. И мислам дека мојот најголем страв како човек е дека нели компјутерите ќе не завладеат. Па дај тоа, сакав сега да те подпрошам, нели го спомнавме че GPT се нешто актуелно, нели вештачка интелигенција, дали сте вие во стравување вие кои што креирате ваква поезија дека може ќе ви биде превземена работава, односно дека автори? Да, одлично прашање. Ќе бидат компјутерите со едно кликнување. Така, па бидејќи мојата првенствена вокација е да предавам англиски јазик и да преведувам, јас и моите колешки и колеги највеќе стравуваме од тоа дека нели компјутерите ќе ни ги заменат работните места. Меѓутоа, во одредени ситуации човековата активност и човековата рака нели не може да биде заменета тој човечки фактор, како да кажам. Инстинкти во дадени ситуации, нели моменти кои што мислам дека само човекот може да ги направи осмисли. Точно, меѓутоа, ако сега јас сум од таа генерација што кога почнав да работам, нели веќе ги имаше компјутерите, ја не знам како било да се преведува книга на машина чукачка за машина, така да благодарам и на рака нели претходно. Да. Така што дефинитивно компјутерите нели се алатка која што олеснува, меѓутоа повторно ќе повторам, не би требало да дозволиме да го замени машината човекот. Да, веројатно ќе има и такво, но обележано дека ова човек, ова машина, така. Па нели изборот е наш. Да. Стигнавме до промоцијата, која што навистина ми е интересно да споделиме што секе се случува, како е се испланирана програмата, ќе има навистина мултимедијално доживување покрај промоција нели на оваа книга која што им ја презентирав на гледачите. 20 така. Часот. Така, благодарам. 20 часот утре, сабота, 24 јуни, во Културен центар Јадро. Еве, повторно ќе повторам. 20 часот, Културен центар Јадро, 24 јуни, сабота. Е, сега, сакам малку да појаснам околу настанот. Значи, нема да биде тоа класична промоција на збирка поезија и нема да биде нели класична изложба на визуелна поезија. Идејата на целиот овој проект беше дека кодовите, како инструменти, како алатка, можат да се користат во сите уметности и умешности. Mm-hmm. Не само во поезијата, како што главно јас ги искористив. И затоа поканив соработници од експертки од својата област. Морам да ги прочитам сите за да не заборавам некој. Значи, станува збор за Јана Манева Чуповска, која што е академска сликарка и модна дизајнерка. Од неја ќе видиме изложба на ликовно дело и модна изложба. Потоа Гордана Божиновска, која што беше моделарката и ги изработи нели технички моделите кои што ќе ги носиме јас и останатите соработници.
работнички, тоа исто така беше идеја да не поканиме професионални манекенки, затоа што како феминистка еве јас се залагам за диверзитет, за разноликост на различни тела, различни генерации кои што нели можат да промовираат облека, кажеме. Потоа промоторот Санде Стојчески, Александра Новеска, која што е графичката дизајнерка на делото и на делата што ќе бидат изложени, Вероника Камчевска, која што го направи видеоартот, значи ќе биде проектирано и видеоарт видео. Потоа Горан Москов, кој што е заложен за аудио дизајнот на тоа видеоарт видео. Марина Аврамович, не Абрамович, туку Аврамович, која што сето тоа убаво ќе го фотографира. Марика Велкова, која што е негувателка во пензија и која што многу е вешта со плетењето, таа ги исплете и ги изработи модните детали на креациите. Секако лекторката Виолета Танчева-Златева. Royal Art, кој што се погрижи ова да биде се цакум пакум убаво испечатено. И секако Министерството за култура, кој што го поддржа овој проект. Така што во основата на идејата на проектот беше дека сите овие дела што ќе бидат презентирани утре ги имаат во својата база, во својата основа кодовите. Значи се што ќе видиме таму од облека, од слики, од книга, се ќе се привлекува како код. Значи кодот е еден симбол, една шара, еден дезен, нели веќе добива различни димензии кога ќе се стави на различно уметничко дело. Јасно. Многу убаво кажано, сега веќе се појасно, така да кодирана поезија утре 24-ти, сабота 20 часот. Е, само да не заборавиме, имаме подарок за нашите гледачи, ова ја што го презентира. Значи, овие картички, така? Да, разгледници. Разгледници. Некои велат дека не е еколошки да се печати, некои мислат дека нели разгледниците се нешто што е застарено, меѓутоа јас многу го сакам како медиум и мислам дека е и добар подарок за некого, па затоа да, од него е хартија. Одлучив така. И се разбира книгата, нели, за која што зборуваме, која што утре ќе се промовира, 307-0005, она кој што ќе биде најбрз, се разбира да остави име и презиме и да си има ексклузивно оваа книга во својот дом, па да може да ја дешифрира. Да ја прочита. И да ја прочита кодираната поезија. Ти благодарам, успеси многу и се разбира да очекувам повторно за нешто ново да ни се придружиш во Твиска. Благодарам.